Вечерва со нас се едни од најпознатите српски рапери, дуо кое со години наназад реди хитови на регионалната сцена. Римски и Корона, добро вечер. Кажете ми како сте, дали сте прв пат на овој фестивал и што очекувате од овој фестивал? Dobro veče, dobro smo, što i vama želimo. Ovaj, prvi put smo ovde u Dorijanu na festu, tako da nadamo se najluđem zezanju kao i uvek. Така, обзиром да имамо врло, врло тврд и јак фанбејз у Македонији, као и увек очекујемо лудило. Не давате многу интервјуа по медиумите, па кажете ни што има ново кај вас, што се случува моментално? Studio, muzika, priprema novih albuma, novih projekata, tako da smo u ilegali. Misticizam, misticizam, očekuje se mnogo toga, vrlo brzo ćete čuti to. Едно време живеевте и во Америка, зошто отидовте таму и зошто се вративте назад? Зато што се овде на Балкану најлепше живи, лепше него било где на целом свету. Pa, mislim, to je glavni razlog našeg povratka u Srbiju i na Balkan, zato što prosto ljudi sa ovih prostora imaju dušu i nadam se da to nikada nećemo izgubiti. Дали тоа значи дека во Америка луѓето се полоши од нас? Pa ne znam, Amerika je ogromna zemlja, ali prosto neki mentalitet koji mi gajimo ovde nismo nešto puno videli u Americi. Дали имате некоја интересна случка од таму да споделите? Некој интересантни догаѓај од таму да споделите со нама? A ima mnogo, ali to je više za knjigu ili za film, nije za intervju, ima toliko stvari koje se dogodilo da... Pa mislim, mnogo smo videli stvari koje u tom trenutku bilo za nas nezamislivo na ovim prostorima, ali sad se to sve nekako spojilo, tako da nema velike neke razlike sad. Дали сте можда помислили да се откажете од музици тад? Ne, mi mnogo volimo muziku da bi se odjavili iz muzike, tako da tek ćete čuti bombe od nas. А дали некогаш сте помислиле дека дуото ќе се распадне? Ne. Nikad. Pa mislim, nikad. Mi se znamo, družimo i sarađujemo jako, jako, jako dug period, tako da i odrasli smo zajedno, tako da to je jedna neraskidiva veza, jaka. Кој од вас е поголем перфекционист? Корона. Како дојдовте до идејата за ваше уметничко име, Римски и Корона? Од каде името? Inspirativno pitanje. Ja mislim, zbog rimovanja, ja, a korona na španskom znači kruna, jel? The crown, the crown, the crown. Бидејќи сте на јавна сцена и стално се шпекулираат некои работи, кој е најголемиот трач што сте го слушнале за вас? Nema puno tračeva za nas. Da ne dajemo intervjue. Имате соработка и две песни со Тања Савиќ. Како заврши таа соработка и дали повторно некогаш би правеле песна со неа? Pa sa Tanjom Savić imamo 10 pesama u suštini. Radili smo i ceo album i tako dalje. Nemamo, nismo u kontaktu. Želimo joj sve najbolje. Со кој од артистите на српската сцена најмногу се дружите? Cobi i Rasta, ja bih rekao. А дали можеби имате во план да снимите некоја песна со македонски артист? Tatkaristika, Dva Bona, Taško, Toni Zen. Дали може имате во план некој дует со нив? A imamo u planu svašta nešto, tako da ajde da pustimo vreme, pa će nam vreme pokazati šta će se desiti, ali to su sve naši, da kažem, prijatelji, drugovi, kolege, tako da nadam se da će se desiti nešto sa njim. Фала ви, Римски и Корона, и уживајте во вечерта. Hvala vama, hvala vama.